Македонија се движи напред во борбата против високата корупција. Премиерот Мицкоски дециден дека државата оди кон систем што функционира. Според него, кога ја превзеле власта, државата била преплавена со мрежи на злоупотреби, а правосудството функционирало селективно, служејќи само на интересите на моќните. Сепак, како што истакнува, со големите напори што се вложени, Македонија сега добила прва потврда и од меѓународната заедница дека државата започнала да се движи кон систем кој што функционира. Кога ја презедовме одговорноста да ја водиме државата, најдовме институции заглавени во мрежа од злоупотреби, клиентелизам и системска корупција. Корупцијата не беше појава, беше правило. Правдата беше селективна. Владата беше сервис на моќни интереси, а не на граѓаните. Тоа беше сликата што ја наследивме. И затоа, една од првите и најрешителни борби што ја започнавме беше токму борбата против високата корупција. Во таа борба денес имаме и прва поголема потврда од меѓународната заедница. По години на институционален мрак, извештајот на ГРЕКО, кој вчера беше објавен, е сигнал дека Македонија се движи напред кон систем што функционира. ГРЕКО потврди: Македонија напушта ерата на селективна правда и политичка недопирливост. Прв пат по долго време државата не е предмет на критика, туку на признание за сериозен напредок во борбата против корупција, додава премиерот Мицкоски. Рече дека тоа им дава поттик, но уште повеќе и одговорност. Прв пат по долго време државата не е предмет на критика, туку на признание за сериозен напредок во борбата против корупцијата. Тоа ни дава поттик, но уште повеќе носи одговорност. Борбата против корупцијата не е декларација, туку системска промена, што сега добива и меѓународна потврда. Почитувани присутни, знаеме дека екстремизмот, радикализацијата и насилството често цутат таму каде што државата е слаба, а институциите се корумпирани. Затоа нашата стратегија е јасна. Градење на сигурна држава со функционални институции, професионална полиција и отпорно општество. Овој комитет не е символичен, туку оперативен инструмент и очекувам од сите учесници, безбедносни, општествени, образовни и локални, да дејствуваат координирано, без одлагање и без калкулации. Инаку премиерот Мицкоски потенцираше во државата се вложува со сериозност. Дополнително истакна дека стабилна, сигурна и праведна Македонија не се добива со зборови, туку со дела.